Согласно член 36 од статутот на Општина Битола, свикувам седница на Комисијата за јавни и комунални дејности со предлог следниот дневен ред. Програма за измени и дополнување на програмата за користење и одржување на јавното осветлување на подрачјето на Општина Битола за 2024 година. Програма за измени на развојните планови на Општина Битола за периодот 2024-2026 година. Програма за развојни планови на Општина Битола за период 2025-2027 година. Програма за измени и дополнување на програмата за уредување на градежното земјиште на Општина Битола за 2024 година. Програма за организирање и функционирање на зимска служба на подрачјето на Општина Битола сезона 2024-2025. Одлука за комунален ред на Општина Битола. Кој е за вака предложение од дневен ред? 3 гласа за. Одиме со првата точка, програма за измени и дополнување на програмата за користење и одржување на јавното осветлување на подрачјето на Општина Битола за 2024 година. Повели Маријана. Добар ден на сите. Како прва точка на оваа комисија е предлог програмата за измени и дополнување на програмата за користење и одржување на јавно осветлување. Измените се однесуваат во делот на набавка на електрична енергија, имено во ставката 42.110 додаваме уште 15 милиони денари во делот на електричната енергија. Другите ставки остануваат непроменети. Тоа е тоа што се однесува до оваа програма. Во ред, дали има прашање по однос на оваа точка? Бидејќи нема, одиме со втората. Имаш повели бити. На микрофон ке те замолам. Во овие пари влегваат и милион и пол за комуналец, што се од овие пари зема милион и пол комуналец? Не, не, не. Овие се чисто само за електрична енергија, за потрошувачка на електрична енергија, за уличното осветлување. Други прашања дали има? Добро, бидејќи нема, одиме втора точка. Програма за измени на програмата за развојни планови за периодот 2024-2026 на Општина Битола. Повели Маријана. Во програмата за развојни планови на Општина Битола за периодот 2024-2026 година се вршат измени во планираните расходи на развојните програми по години од 2024 до 2026 година. Имено средствата во вкупната планираните средства за оваа тригодишна програма после извршените измени изнесуваат 1.832.443.887 денари. Средствата во висина од 270.834.916 денари се определени со буџетот на Општина Битола за 2024 година и се распределуваат на начин како што предходно кажавме во прилог 1 во табелата. Средствата во висина од 1.167.710.480 денари се определени од буџетот на Општина Битола за 2025 година и средствата во висина од 394.899.491 денар се распределени од буџетот на Општина Битола за 2026 година. Во буџетската програма ЈД, изградба и реконструкција на улици и локални патишта, во развојните програми ЈДБ, реконструкција на коловоз на улиците 105, 170 и 210, во 2025 година се планираат дополнителни средства во висина во износ од 250.782 денари заради корекции во предмер пресметката од проектот. Во ЈДГ програмата реконструкција на коловоз за локален пат во село Цапари до фабриката локалниот пат во 2025 година се планираат дополнителни средства во износ од 1.739.801 денар заради анекс кон договорот. Во ЈДЗ реконструкција на коловоз на Крацин улица Буковски мост во 2025 година се планираат дополнителни средства во износ од 500.000 денари заради анекс кон договорот. Во ЈДЙ изградба на коловоз на улицата кај Дулие Лидл во 2025 година се планираат дополнителни средства во износ од 3.780.000 денари заради анекс кон договорот.
Во ЈДЗ изградба на коловоз на улицата СТО1 во Арама 4-1 во 2025 година се планираат дополнителни средства во износ од 7.582.526 денари заради корекции во предмер пресметката на проектот. Во буџетската програма ЛА спорт и рекреација капитални трошоци, во развојната програма во ЛАА реконструкција на други објекти, средствата планирани во 2024 година во износ од 6 милиони денари се префрлат во 2025 година заради незавршени обврски на изведувачот. Во ЛАР изградба на сала во функција на боксерски клуб, согласно новата предмер пресметка од проектот, средствата планирани во 2025 година се зголемуваат за износ од 8.683.037 денари. Во буџетската програма ГД енергетика, во развојната програма ГДК батерии за УПС за рефлектори на градски стадион, дел од средствата планирани во 2025 година во износ од 100.000 денари се префрлат во 2026 година заради начинот на планирање на развојните програми. Исто така, во буџетската програма ГД енергетика, подреден број 58, се воведува нова развојна програма ГДИ, изградба на улично осветлување на улицата СТУ-3 во Арама 4-1, со средства во висина од 3.112.545 денари, распределени по години, како што е прикажано во табела од прилог 1. Точка 4. Во оваа програма на развојни планови, Министерството за транспорт и врски, согласно одлуката за користење на средства за капитални дотации до единиците за локална самоуправа за инфраструктурни објекти, ќе ги финансира следните развојни програми и тоа. Во буџетската програма ЈД, изградба и реконструкција на улици и локални патишта. Развојната програма ЈДБ, реконструкција на коловоз на улиците 105, 170 и 210, со вредност од 14.225.336 денари. Насловот на оваа програма се менува и гласи: изградба на коловоз на улици од ДУБ за БЛР 4, и дел од ДУП БЛР 4 блок 2, тоа се улиците 105, 170 и 210 во Битола. Развојната програма ЈДЗ, реконструкција на коловоз на улиците 11 март, Козара, Панде Николов и Димитрије Туцовик, со вредност од 13.156.081 денар. Во насловот се прави корекција на називот на улицата Димитрије Туцовик, се става новото име на улицата Чеде Филиповски. Развојната програма ЈДЗ, реконструкција на коловоз на локален пат за село Буково, со вредност од 10.174.789 денари, тоа се пари што ќе ги финансира Министерството, а 9.536.853 денари се кофинансирање. Развојната програма ЈДЗ, реконструкција на коловоз на улица Булевар 1 мај од Црмос до улица Столарска, со вредност од 20.214.255 денари, а 16 милиони денари се кофинансирање. Насловот се менува и гласи: реконструкција на коловоз на улица Булевар 1 мај, јужна страна на река Драгор, од спој со улица Добривоје Радосављевик до спој со улица Свети Наум. Развојната програма ЈДЗ, изградба на коловоз на улица СТУ-3 во Арама 4-1 со вредност од 19.627.446 денари. Во насловот зборот коловоз се заменува со зборот инфраструктура. Развојната програма ЈДЗ, реконструкција на коловоз на улица Панде Кајзеро со вредност од 5.385.770 денари. На крајот од насловот се додава зборот во Битола. Развојната програма ЈДЗ, реконструкција на коловоз на локален пат Трново-Магарево, последна фаза до граница со Национален парк Пелистер, со вредност од 15.452.021 денар, насловот се менува и гласи: реконструкција на коловоз на локален пат за село Магарево од трансформатор од село Трново до граница со Национален парк Пелистер. Во буџетската програма ГД енергетика, реконструкција на програма ГДР, реконструкција на улично осветлување на улиците 11 март и Панде Николов со вредност од 1.649.853 денари.
развојната програма ГДЙ, изградба на улично осветлување на улица Сата у 3 во Арама 4 ден со вредност од 3.112.545 денари. Во буџетската програма ЈИ изградба и реконструкција на системи за одведување и прочистување на отпадни води, развојната програма ЈИЦ реконструкција на канализациона мрежа на улиците 105, 170 и 210 со вредност од 9.810.226 денари. Насловот семенува и гласи изградба на фекална канализациона линија и атмосферска канализациона мрежа на улици од Дуб за БЛР 4 и дел од Дуб за БЛР 4 блок 2, улици 105, 170 и 210. Развојната програма ЈИИ изградба на фекална канализациона мрежа на улица Сата у 3 во Арама 4 ден со вредност од 4.280.633 денари. На крајот од насловот се додаваат зборовите со приклучоци. Развојната програма ЈИК изградба на атмосферска канализациона мрежа на улица Сата у 3 во Арама 4 ден со вредност од 3.188.498 денари. На крајот од насловот се додаваат зборовите со приклучоци. Развојната програма ЈИЛ реконструкција на канализациона мрежа на улица Панде Кајзерот со вредност од 3.249.089 денари. Во буџетската програма ЈГ изградба и реконструкција на системи за водоснабдување, развојната програма ЈГЛ изградба на водоводна мрежа село Поешево со вредност од 29.349.605 денари. Насловот семенува и гласи реконструкција на водоводна линија на потек Битола село Поешево село Логоварди. Точка 5. Министерство за спорт, согласно одлука за користење на средства за капитални дотации до единиците на локална самоуправа за спортски објекти, ќе ги финансира следните развојни програми и тоа. Во буџетската програма ЛА, спорт и рекреација, капитални трошоци. Развојната програма ЛАР, изградба на сала во функција на боксерскиот клуб со вредност од 43.283.037 денари. Насловот семенува и гласи изградба на Центар за спорт и рекреативни активности. Развојната програма ЛАП, санација на јужна трибина и поставување на ограда околу фудбалскиот стадион со вредност од 26.613.269 денари, а 20 милиони денари се кофинансирање. Насловот семенува и гласи санација на јужна трибина на фудбалски стадион Петар Милошовски во Битола. Точка 6. Министерството за образование и наука, согласно одлуката за користење на средства за капитални дотации до единиците на локална самоуправа за спортски објект, за спортски објекти во образование, ќе ги финансира следните развојни програми и тоа. Во буџетската програма НА, капитални расходи за основно образование, развојната програма НАА, реконструкција на фасада, изведба на нова енергетска и ефикасна фасада на основното училиште Стив Наумов со вредност од 7.681.331 денар. Распределбата на средствата по години за сите горе наведени програми се прикажани во табела од прилог 1 нова програма. Точка 7. Во буџетската програма ЈИ изградба и реконструкција на системи за одведување и прочистување на отпадни води. Во развојните програми ЈИН реконструкција на канализациона мрежа на улица Стив Наумов, дел од средствата планирани. Извини, Маријана, овие сите што се измените ги има во програмата. Предпоставувам дека поголемиот интерес кај колегите советници е прашање по однос на. Само да го прочитам, да ги читам измените кои што да, се содржат во ред, табелата. Ги имаме, ги видовме измените. Како? Апсолутно слушам, материјалите се јавни, уште не се тајни. Уште малку ќе го дочитам текстуалниот. Подобро е со прашањето и после пак на истите проекти се враќам и јас сметам така. Дали има некои прашања? Павел Гаврил Илиевски. Маријана, ќе ме попреш, може јас не го разбрав. Меѓутоа, имате подписан договор, склучен договор и подписан договор за улицата кај Дулија?
во јуни месец. Се извинувам, за која? За улицата Кајдулија. Дали имаме подпишан договор на 18 милиони во јуни месец? Имаме. Јас колку што слушнав сега, имате анекс на договор? Да. За? Заради тоа што на трасата на која што се отвараше улицата, излезе долу карпа и има вишок, мислам, дополнителни средства за кршење на карпата, која што не беше предвидена во проектот и во договорот, согласно проектот. Значи, се јави карпа од четврта категорија, за која што мораше да се крши заради изведба на канализациона мрежа и водоводна мрежа. Значи, ова е трет пат преправање на сумата за Дулије. Предходно, пред ребалансот, вкупната сума беше негде околу 8 до 9 милиони, по сите ставки, ако ги собериме. После подпишавте договор на 18 милиони. Да. 10 пати прашав зошто, никој не ми одговори, ми рековте дека биле покачени сумите. Не, побарав и од градоначалнико некој известување, ќе му го пуштам на сите советници како одговор. Меѓутоа, таму има договор дека треба да биде готово, колку што се сеќавам, за 60 дена, така? Да, да. А ако е во јуни подпишан договор, од кога почнавте со... Кога почна со реконструкција на улицата? Значи, сега точна дата не можам да кажам. Меѓутоа, точно е дека... Значи, 60 дена од јуни месец, да. До тука, три пати по 60 има поминат. Вака. Значи, точно е ова што го кажавте дека прво имаше една вредност, која што беше проценета вредност. Кога стигна проектот, заедно со согласноста од МВР, за да се изведи таму улица и да се воспостави траен режим на сообраќај, јас уште тогаш кажав, кога вториот пат се менува вредностите, дека заради измена на сообраќајниот траен режим се зафатија и интервенции и на улицата 8 септември, и на кружниот тек, и од тие причини тој проект во предмерот проектантот, тој проект претрпи измени. Тие измени беа тие за кои што зборувате 18 милиони. Меѓутоа, сега зборувам дека улицата која што ја поврзува и Линденска горе со кружниот тек долу, во проектот кој што го имавме, врз основа на кој предмер имавме склучено договор, не беше земена четврта категорија на земја во ископ. Таа четврта категорија дополнително ја зголеми вредноста на чинење на проектот. Таму имавме прекини во работата, точно дека рокот е 60 работни дена, меѓутоа имавме прекини, бидејќи влезе и Евана внатре со нивна инфраструктура, врз основа на нивни одобрен сообраќаен проект, па моравме да ги нашите активности да застанат. Исто така, заради одобрување на тој анекс од 3 милиони и 700 и колку, 800 илјади денари, чекавме да го образложи, да го одобри проектантот, значи имавме прекини и ние сме се уште во рок таму. Вака се. Имаме стигнати времени ситуација за плаќање? Имаме. Имаме платено нешто? Имаме. Колку, отприлика? А то не можам да ви кажам сега вака. Сигурно не поиќе од тоа што е во програма. Добро. Второто прашање ми е во однос на велосипедските патеки. Подпишан е договор, односно, да, околу 31 милион, така? Да. Прашањето ми е, за што извршивме ние проширување на програмата од 5 милиони дополнително? И сега гледаме дека се 36 милиони. Така беше во самата програма, кога значи, се... Значи, вака, ние немавме подпишан договор кога вршевме проширување на програмата. Веќе беше подпишан договорот на 31 милион. Вака. Зошто имаме плюс 5 милиони. Сега немаме 5 милиони. Значи, вредност од 36 милиони беше согласно проектната документација кога немавме избран изведувач. На тендер падна цената на 31 милион. И тој ќе си биде 31 милион, доколку нема анекси, аз не можам сега да знам. Меѓутоа, значи, тие 5 милиони моментално се слободни. Епак,
се слободни, значи тие ќе бидат. Да, тие значи, 5 милиони моментално моментот, се слободни. Значи вака тогаш кога се планираше и кога влезе во развојна програма, вредноста беше од предмер пресметката на проектот. Но со тендер таа цена падна на 31 милион и тие велосипедските патеки во моментот чинат 31 милион. Добро. Второто прашање ми е. Јас колку што се сеќавам, еве и Ани нека ме попреј, ако се сеќава, ние требаше самата ставка во развојната програма стои изградба на велосипедски патеки. Така? Да. Договорот е потпишан, реконструкција на тротоари. Добро. Може да ми објасните зашто? Се однесува на истата работа. Значи тоа кога... може да се однесува на истата работа, меѓутоа во ставката развојна, во развојната програма, во ставката стои изградба на велосипедски патеки. Вие имате потпишан договор за реконструкција на тротоари. Тој договор за реконструкција на тротоари е договор за, на кој што ќе изведуваме велосипедски патеки ќе се бележат. И тоа значи, е исто имате однесува... склучено договор за реконструкција на тротоари, не за велосипедски патеки. Така гласи договорот. Така, мислам дека го имате видено. Јас го имам видено договорот, меѓутоа го реализираме за велосипедски патеки. Ама вие можете зашо сакате, јас ве прашвам на ш... каков договор имате склучено? Дали за велосипедски патеки или за, за изградба на тротоари? Ако правиме муабет за насловот, сте во ред, мислам... Не правиме муабет за насловот, правиме за нешто што е подпишано како договор. Немам одговор на ова прашање. Добро, знам дека немате и следно. Овие дена имам поминато неколку пати. Сакам да прашам дали бекатон плочки се оние што ќе се редат. Каде? На велосипедските патеки што ги нарекуваат. Значи кај техничко има бекатон плочки. Не знам дали имате виден. Значи кај техничко училиште еден дел, значи одгоре слегва велосипедска патека, значи одгоре иди со бекатон. Меѓутоа надолу ќе се види асфалт. А зошто да биде негде со бекатон? Како? А зошто негде со бекатон, негде со... Како што е во проектот? Тоа што е во проектната документација, тоа го реализираме. Не, во ред. Меѓутоа, јас прашвам како можем на некој места велосипедската да е со бекатон плочки, кои знаеме дека се многу поевтини, а на некој места да бидат бетон. За тоа ќе поставите прашање до проектантот. Јас добив проект и таков каков што е, таков го реализирам. И без никаков проблем беше прифатен тој проект, така? Добро. Во кој смисол прифатен? Не, во ред, мислам, сте потпишале значи, договор, сте го реализирате. Проектот како да проект, извинете, меѓутоа проектот како проект врви на ревизија. Ревидентот дава согласност, значи тој е првиот филтер. Вториот филтер оди на одобрение за градење, тој е вториот филтер и стигнува кај нас на реализација. Јас немам можност, нашето одделение нема можност да го изменува доколку не покрени иницијатива изведувачот со согласност од надзор да го вратиме повторно на разгледување кај проектантот за да нешто менуваме во проектот. Ворец. Ние го реализираме онака како што сме го добиле со одобрение за градба. Ворец. Само уште едно последно прашање. Значи, гледам и во едната развојна и во другата развојна, ставките за гондолата се стојат. Немаме никаква иницијатива за отпочнување? Во одделението кај нас немаме добиено никаква документација за, за изградба. Значи, јас идам, доаѓам од одделение, Не, знам, откај идите, само ме интересира дали имате нешто добиено, бидејќи гледам дека се стојат и во следната развојна програма, значи, затоа ве прашам. Вака, во делот, дали е помрдната состојбата со гондолата, ќе треба која ќе се разгледува програмата на економски развој, значи тие да одговорат дали нешто имаат отпочнато со некакви анализи за подготовка на проектна задача за ова, за гондолата. Ова е се уште далеко од одделението за комунални дајности за реализација. За сега немам други прашања. Благодарам. Дополнителни прашања, Павел Бити. После првиот ребаланс, во август месец имавме корекции на, во согласност со пример пресметките, новите што се праја, имавме измени во сумите на одделни проекти.
И тогаш дојдовме до некоја вкупна сума по години, каде што беше 267 милиони 926 хиляди за 2024, 1 милиарда 123 милиони 733 хиляди 300 и за 2026 413 милиони 799 хиляди. Сега гледаме дека малку е зголемена во однос на тие промени што настанаа во август месец. Пред се да прашам зошто имаме нови пример пресметки, нешто се случвало во смисла на покачување на цени од и тогаш такво беше образложението. Значи првичните вредности кои што беа ставени во развојната програма, дел беа врз основа на предмер пресметки од веќе изработени проекти, а дел беа проценети. И кога стигнува проектот, за да можеме да го објавиме на тендер, значи го објавуваме со предмер пресметката која што ја добиваме од проектот. Во тие проекти кои што сме ги добиле во меѓувреме, за да ги објавиме, гледаме разлика. Тие разлики се во моментов ова што го читав досега, каде зголемуваме заради анекси, а каде зголемуваме заради корекции во предмер пресметката на проектот. Значи, од економски развој ги добиваме проектите и тие, бидејќи ни се случуваше во минатото, некои тендери неколку пати да паѓаат заради, заради стари цени во предмерите и на последните колегиуми ги задолживме колегите од економски развој да извршат, да стават посебен акцент на предмерите кои што ни ги испраќаат, за да немаме вакви, вакви промени. Од тие причини, кај што, тие проекти кои што биле испратени кај проектантите за да извршат корекции или да ги проверат предмер пресметките, последните предмери што ги добивме, тие се ставени и од тие причини има тука промени во, во предмер пресметките. Е, сега вака, нормално ми изгледа, јас не сум од ова бранша, меѓутоа нормално ми изгледа, еве и така да, мислам, проектантите да кажуваат колку ќе се зголеми, пример по пример пресметка, во која година, како ќе се зголеми. Не, тие не кажуваат не, во која година. Не, во која година. Предмерот го коригираат. Така, така. Добро? Значи, за 150, 170 и 210 улица е 250.782. И е окей. Еве, не е некоја ни голема сума, ни некоја голема разлика. Меѓутоа, изградба на коловоз на улица СТУ-3 во Арама 4-1 за 7,5 милиони. Да, заради тоа што проектот за СТУ-1 е стар од 2014 година, и тој проект, цените кои што беа ставени во, во развојната програма, беа ставени од проектот. Тие цени не беа коригирани воопшто. Значи, ние... Тоа не го направивме во август? Не, не, за СТУ-3. А зошто, например? Затоа што не беше стигнат проектот за да можеме за да го разгледваме и да го ставиме. Не беше стигнат од проектантот. Тие беа дадени за да можат да се искоригираат. Овој проект не е од 2014-та? Од 2014-та е. Меѓутоа сега, кога го ставивме во ова, ние алармиравме дека овие ни се цени од 2014-та. Ги вративме во економски развој и им рековме, видете да не ни паѓат тендерите, да добиваме тендери со дупли цени и да не можеме да склучиме договор, бидејќи имаме други цени, видете, вратете ги кај проектантите, нека извршат корекции, доколку има промена на цени на пазар во предмерот да си направат корекции, и од тие причини е таа измена тука. Знаеш зашто, Маријана, те прашам? Затоа што мислев дека на 38-ми гласникот услужбене овој, значи предто на седницата што беше, значи сите што ги опфаќаше развојната програма, мислев дека за сите ги направивте корекциите и расчистивме со тоа. Не. Оти тогаш ги поставувавме тие прашања. Дали со ова ќе се расчисти се? Заради тоа го поставувам ова прашање. Наредно што ме интересира. Со планираната развојна програма 2025-2027. За неа не сме стигнати бидејќи има текстуален дел, се значи правиме муабет за измените. Добре. Ако е така, требаше да прочитам и развојната програма. Можда требаше цела да го дочитам, уште една страна имаше од ова. Значи
Имаме, добре. Зошто има измени, бидејќи еден дел од 20% од авансно ќе им се исплаќа согласно договорите што ги имаме склучено со министерствата на јавните предпријатија кои што ќе земат водоводни канализациони мрежи. Друго ми беше прашање. Тие се средствата кои што излегуваат како зголемување на 2024 година. Јас тоа не го прочитав, а и во развојната програма нова има друг текстуален дел кој што треба и тој да го прочитам, ако сакате да го да за да одиме паралелно со добро. Со двете програми. Добро, ќе те прашам после. Прочитај го, пакетите прашам. Дополнителни прашања по однос на оваа точка дали има? Повели има ста се. Јас сакам да прашам, например, 49 точка ЛАР програма, изградба за Центар за спорт и рекреативни активности, тоа што во предходната програма беше боксерски... Да. Клуб. Боксерски клуб. Значи, ова се работи за објектот што е постоечки во... Да. Така, значи, утивелиме вака... изградба. Значи... А тој објект е во паркот, во контактна зона и тој се планира целосно да се руши и наново да се изгради? Вака, проектната документ... Овде, насловите кои што ги менувам, значи, ако ме пратевте добро, ги менувам... Бидејќи во проектите горе насловите седат така како што сега ги менуваме. Добро. Значи тоа е наслов, вистинскиот наслов на проектот и тие се проекти со кои што општината има аплицирано пред министерствата и министерствата за да можат да ни ги префрлат парите ги бараат насловите со кои што се сме конкурирале. И од тие причини ги менувам насловите. Значи таму станува збор за изградба и значи е изградба во проектот. Добро. И станува збор за истиот објект, правиме му обет. Ние тогаш, кога го стававме, начелно сме го напишали изградба на сала во функција на боксерски клуб, меѓутоа тоа има нов наслов, наслов кој што е ставен од страна на проектантот и проектната задача и урбанистите кај нас, за да издадат одобрение за градење. А инаку станува збор за истото нешто, за сите измени што ги направив во насловите. Мене ми се чини дека би било коректно покрај сите овие во иднина да добиваме по кое одобрение е за градба и од кога е одобрението, заради тоа што законот важи за сите проекти, за изведба на сите проекти по одобрение за градба, имаме одреден рок во кој треба да се почне изведбата на проектот и доколку не се почни, тоа одобрение треба да оди на следна ревизија, истиот проблем, како што го имавме со кружниот тек и го потенциравме неколку пати овде, дека за старените проекти, кои добили одобрение за градба од подамна и не се со реализација отпочнати, истиот закон важи како за државни, за приватни инвестиции, така и за инвестиции од страна на општината или државата. Да, но во тој случај некои од овие немаат одобрение, се уште за градење. Значи, зборувам генерално во програмата да. За развојни планови. Одлично, затоа треба да знаеме кои проекти се во приоритет. Оние кои имат одобрение за градење, не да предпоставуваме проекти кои допрва ќе добијат одобрение за градење, веќе имаме проекти кои имат одобрение за градење, не се отпочнати. Благодарам. Благодарам. Дополнителни прашања дали има? Добро, нема. Трета точка, програма за развојни планови на период... за Општина Битола за период 2025-2027 година. Проектите ги видовме, кажи Маријана, конкретно, кратко и концизно. Програмата почнува со реализација во 2025 година, а планираните опфатени со неа, плановите опфатени со неа имат рок за реализација во наредните 3 години, поточно заклучно со 2027. Планираните средства на ова тригодишна развојна програма изнесуваат 3 милиарди 533 милиони 177 515 денари. Средствата во висина од 552 милиони 553 851 денар се определени од буџетот на Општина Битола за 2025 година. Средствата во висина од 898 милиони 667 506 денари се определени од буџетот на Општина Битола за 2026 година и средствата во висина од 2 милиарди 81 956 158 денари се определени од буџетот на Општина Битола за 2027 година.
Во буџетската програма ЛА спорт и рекреација капитални трошоци, во развојната програма ЛАБ мултифункционален спортски комплекс се вршат корекции во планираниот износ поради промена на проценетата вредност на чинење на проектот. Исто така се врши промена во насловот со тоа што во насловот се додава и надзор над изведбата и проектански надзор. Значи, досега беше изведба со изградба со проектирање. Значи, во оваа цена влегува и надзорот над изведбата и проектанскиот надзор, бидејќи во оваа проценета вредност, го кажав тоа, се извинувам, новата проценета вредност на чинење на овој проект е 2 милиарди, 2 милиони денари, 582 534 денари. Исто така, во буџетската програма ЛА, спорт и рекреација, подреден број 43 се воведува нова развојна програма ЛАЙ, реконструкција на 10 спортски игралишта во Битола со вкупна вредност од 159 милиони 495 649 денари. Распределбата на средства е прикажана во табелата и заради изведба на комплетна инфраструктура на улицата СТУ-3 во Арама 4-1 во буџетската програма ГИГ реконструкција на системи за водоснабдување, подреден број 80, се воведува нова развојна програма ЈГ-Y, изградба на водоводна мрежа на улица СТУ-3 во Арама 4-1, со вкупна вредност од 2 милиони денари. Распределбата на средства по години е прикажана во прилог во табелата од прилог 1 нова програма. Овие се дополнителните измени во новата развојна програма. Значи, новата развојна програма ги содржи измените што сега претходно ги читав со овие дополнителни нови измени во програмата. Ти благодарам. Прашања? Повели бите. Добро. милиони 760 000. Толку била во развојната програма 2024-2026 планирана 2025 година. Да. Сега, вие ни спомнувате и дека измените настанват за што се некои проекти што се нови или изголемени, така? Меѓутоа, ако гледаме сега планирана развојна 2025-2027, за 2025 е намален обемот на средства. А зошто е намален? Затоа што се планира тоа да се реализира во 2025-та. Ама тоа е пола од тоа што се планирало со 2024-та, 2026-та. Да. А сега, тоа што е таа вредност која што е ставена во 2025-та, таа е планирана за реализација во 2025-та. Добро. А планирате во 2027-та 2 милиарди да направите? Да. Немам повеќе прашања. Благодарам. Дополнителни повели, колега. Значи, програма точка 43. Која? Измените или новата? Значи, во новата, што е од 25-27. Добро. Точка 43 за реконструкција на 10 спортски игралишта. Добро. Имаме во 25-та 100 000, па 26-та 59, 67 милиони и овде кој што гледам 100 милиони. Сега спрашав прашање на кај колегата ваш Венцо. Значи, кој училишта ни се во каква фаза на проектирање и добив дека следните училишта се во проектите за реконструкција на 9 спортски игралишта во училиштата со се во завршна фаза на проектирање, пошто ќе следи ревизија и добивање на одобрение за реконструкција. Ова се следни училишта: Тодор Ангелески, Тодор Ангелески Оризари, Даме Груев, Населба Стрелиште игралиште, Трифун Пановски, Климент Охридски, Ѓорѓи Сугарев, Коле Каненски и Гоце Делчев. Значи, како што добив одговор, се во завршна фаза на проектирање и
следи ревизија, добивање на одобрение за реконструкција. Овде гледам, во 2025-та имаме само 100.000 денари. Одвоено. Не мислите дека некој од овие училишта во 2025-та ќе успееме да добиеме одобрение за реконструкција, пошто знаеме тоа се добива побрзо, не е комплетна изградба, туку е само реконструкција на веќе постоечки игралишта, како на примерот за Елпида, дека тука во овој дел треба да отделиме повеќе средства, за после тоа да не дојдеме во ситуација со ребаланс и слично, па да се одолжи реконструкцијата на овие училишта. Значи, тоа ми е најбитно прашање, пошто се работи за 9 училишта, за 10 училишта, барем во најмала рака 4-5 игралишта да успееме во 25-та, да не оставаме понатам. Ви благодарам. На ова прашање можам само да одговорам дека планирањето на точно овие училишта се во некоја фаза на ревизија, 10, кои што се тука наведени, и при планирањето на оваа програма ни е укажено дека Општина Битола ќе аплицира со нови проекти во 2025 година пред владата на Република Македонија и дека еден од тие проекти ќе биде точно овој, и во тој момент кога ќе добиеме средства ќе се изврши измена на ова развојна програма и в година ќе треба да се почни точно со еден дел од овие училишта за игралишта да се реконструираат. Сега во овој момент ставени се само 100.000 денари, бидејќи се уште општината, односно владата, го нема пуштено тој повик за аплицирање. Меѓутоа, ние сме веќе во завршна фаза со овие проекти и од тие причини планирањето е вакво какво што е во развојната програма. Повели. Значи, ние сега ќе чекаме, пример, во 25-та повикот од владата, како што добро разбрав, за да аплицираме за овие проекти. И доколку ги добиеме тие средства, парите што ни се во 2026 и 2027 ќе останат неискористени, како овде по планираното. И сега, доколку пример не се објави тој повик, ние не може да чекаме сега на добрата воља на владата, дали ќе не изберат нас, а ние веќе сме во завршна фаза на тие проекти. Јас ќе предложам за ова програма да има дополнителни средства за 25-та. Мислам дека барем неколку училишта да се потрудиме, да направиме напори, да се реконструираат, па за останатите да се аплицира. Пошто сум сигурен за сите 10, не сме само ние во државата, а убаво би било да добиеме средства. Но сепак не треба да оставаме на случајности, бидејќи се работи за деца, за спорт, како што испадна Елпида, прекрасен проект, да ги стераме овие останати игралишта. Благодарам. Благодарам, колега. Анастасија Павели. Јас се извинувам, може и повеќе има со предходната точка врска. Дали сите проекти кои овде ни беа посочени дека ќе бидат финансирани од владата на Република Македонија имат одобрение за градење или се во фаза на изготвување на проектна документација? Дали знаеш, Маријана? Мислам дека се сите во фаза на дека се со одобрение за градење, бидејќи да, веќе се склучени договори меѓу Општина Битола и меѓу владата на РМ со вредност и треба да почнат да течат тендери од кај нас за избор на изведувачи. За мене, затоа што за мене, за да има сигурна реализација, барем треба да има веќе добиено одобрение за градење. Тие 16 со кои да, што Општината ги подпиша договорите, тие се веќе завршени со одобрение за градење. Добро. И затоа секогаш да ни бидат приоритет тие кои се со одобрение за градење и може би треба да имаме во овие табели некоја ознака кои проекти имаат одобрение за градење, а кои проекти се во фаза на изработка на проектна документација, за да можеме да ја следиме приоритетната листа за нивно реализирање. И уште еднаш се слагам со колегата Омир, мислам дека
треба да ја зголемиме сумата за реконструкција, заради тоа што многу е полесно да ги ослободиме после тие средства доколку добиеме пари, отколку да ги немаме, а да не добиеме пари од владата на Република Македонија. Благодарам. Дополнителни прашања дали има? Бидејќи нема, одиме четврта точка, програма за измени и дополнување на програмата за градежното земјиште на Општина Битола за 2024 година. Павел и Маријана, само ако има некои измени. Во програмата за уредување на градежно земјиште, значи имаме измени, во текот на ова градежна сезона се јавија потреби од некои активности кои што не беа планирани за да се не беа ставени во програма, така да во оваа програма се барат дополнителни средства за канализационниот приклучок за изградба на домот за доенчиња од 133.000 денари. Исто така се бара изградба на канализационен приклучок за базенот во дворот на основното училиште Даме Груев, тоа се 780.000 денари. Изградба на 4 канализациони приклучоци на сервисни улици кон колекторот село Трново, село Магарево, она што го направивме, требаше од главната собраќајница да излезиме од коловозот, од колекторот, значи требаше кон 4 улици, тоа се 400.000 денари. Изградба на водоводен приклучок за домот за доенчиња 74.000 денари. Изградба на водоводен приклучок за базенот во дворот на основното училиште Даме Груев, тоа се 600.000 денари. Реконструкција на канализациона мрежа на Чикмак на улица Стив Наумов, тоа е наспроти ДЖУ во еден од чикмаците, тој не беше опфатен со проектот за улицата Стив Наумов. Значи канализационата имавме предвидени 130.000, потребни се околу 500.000 денари, значи дополнителни 370.000 денари. Тука ја зголемуваме ставката. Реконструкција на канализациона мрежа на крак на улица Буковски мост, значи таму сме во фаза сега на реализација. Еден отворен канал кој што врви помеѓу куќите во проектот беше оставен да биде повторно отворен, значи со после одржани состаноци се донесе заклучок каналот да го затвориме со цевки, да го покриеме и за тоа бараме дополнителни 520.000 денари. Реконструкција на водоводна мрежа во Чикмакот на улица Стив Наумов, значи таму кај што менавме канализација во Чикмакот, потребно е и водоводна мрежа од 200.000 денари. И во адаптација на Мајчин дом, нашето учество е 3.700.000, меѓутоа во договорот што го имаме склучено со Труд и Социјала, ми се чини дека е, обврските за сите дополнителни нахнадни работи кои што ќе произлезат од произведба дека се на терет на Општина Битола и во овој момент тие вредности изнесуваат 1.845.449 денари. Со тоа, значи, тие се измените кои што се во програмата за уредување на градежно земјиште. Ти благодарам. Дополнителни прашања дали има? Бидејќи нема, одиме петта точка. Програма за организирање и функционирање на зимска служба на подрачјето на Општина Битола за сезона 2024-2025 година. Павел и Маријана. Ова година програмата за функционирање на зимската служба е нешто, вредноста е нешто пониска од лани. Значи, вкупно изнесува 17.226.142 денари. Од причини што имаме помало предвидување на нарачка на сол и ризла, значи пола од вредностите што ги нарачувавме, се, значи имаме 300 тони сол и 200 метри кубни ризла, бидејќи од ланскиот договор имаме неисцрпени количини, тие договори важат до декември, значи прво ќе извршиме нарачка на репроматериали од стариот договор, така да со овие сметаме дека со овие количини дека ќе бидат доволни за наредната сезона. Благодарам. Прашање дали има? Нема. Шеста точка, одлука за комунален ред на Општина Битол. Не. Павели. Не е ова одлука за комунален ред.
Одлука за комунален редет на Община Битол. Ама и ова не е ставена. Програма за наменско трошење на фосилните горива. А може тука да ја прочитам, бидејќи како... На финансии не е точка на дневен ред. Ама си... само да кажам кои улици се и толку, па вие после разгледвајте. Не, не, ке мора на комисија за финансии да дојде некој представник. Предходно разгледувавме на јавни комунални, сега пресме на финансии. Бидејќи нема да бидам тука, значи среда, дали може само да кажам и да бидите во тек, па после разгледвајте. Значи... Во материалите ги имаме. Да. Дали Джавек може зборам... само да кажеме за колку пари станува? Значи, станува збор за 8 917 301 денар. Значи, ова се средства што ни ги доделува Министерството за 2022 година. Значи, сакоја година објаснувам дека назад сме заради ковидот и една година пред ковидот не ни беа исплатени. Значи, сега овие средства се однесуваат на 2022 година. Овие средства се планирани да бидат искористени со 3 540 338 денари за фекална канализациона мрежа на улица Леринска и 5 376 963 денари за одредена стационажа на улицата Стифнамов, која што во моментов сега ја работиме. Значи, таму се планирани средства. Чисто да имате како информација. Фала. Павеле Андре. Благодарам, председателе. Почитувани советници, се работи за одлука за комунален ред и мерки за нејзино спроведување. Истата одлука представува нова и прочистена, со тоа што се вклапени сите измени на материјалните закони кои што ги уредуваат комуналните дејности. Исто така, изоставени се одредби кои што се поништени од страна на Уставниот суд, така да имаме една нова прочистена одлука која што е малце пообемна, па доколку имате прашања, слободно, тука сум. Благодарам. Прашања дали има? Бидејќи нема, ти благодарам. Одиме кон гласање. Програма за измени и дополнување на програмата за користење и одржување на јавно осветлување на подрачјето на Општина Битола за 2024 година. Кој е за? 2 гласа за, против, воздржани, 1. 2 воздржани. Втора точка, програма за измени на програма за развојни планови на Општина Битола за периодот 2024-2026 година. Кој е за? 1 глас за, против, воздржани, 3 воздржани. Трета точка, програма за развојни планови на Општина Битола за периодот 2025-2027 година. Кој е за? 1 глас за, против, воздржани, 3. Програма за изменение и дополнување на програмата за градежното земјиште на Општина Битола за 2024 година. Кој е за? 1 глас за, против, воздржани, 3. Петта точка, програма за организирање и функционирање на зимска служба на подрачјето на Општина Битола за сезоната 2024-2025 година. Кој е за? 4 гласа за, против и воздржани нема. Шеста точка, одлука за комунален ред на Општина Битола. Кој е за? 4 гласа за, против, воздржани. Да. Нема, со оглед на тоа што дневниот ред е исцрпен, ви благодарам за присуството.